Почитувани гледачи, добро вечер. Ако сте на програмата на Телевизија Плюс, ќе го проследите најновото издание на Дневникот. Останете со нас, започнуваме веднаш по кратките најави. Ученици во посета на СВР Куманово. Медиумска лабораторија во средното училиште Перо Наков. Куманово домаќин на државно првенство во кошарка. Како функционира дежурната служба при секторот за внатрешни работи, но и како работат оделот за криминалистичка техника и сообраќај, се запознаа денеска учениците од основното училиште 11 октомври. Ученици од основното училиште 11 октомври денеска беа во посета на секторот за внатрешни работи Куманово. Посетата е во рамки на проектот Безбедни училишта кој го спроведува одсекот за превенција. Осмоделенците се запознаа со работата на дежурната служба, оделот за криминалистичка техника и сообраќај. Безбедноста во сообраќајот е еден од главните приоритети на СВР Куманово. Затоа и одсекот за превенција во текот на целата година спроведува одредени едукативни работилници и тоа во главном со најмладата популација, затоа што се обидуваме уште од најмала возраст да ги воведеме децата и правилно да размислуваат што се однесува до безбедноста во сообраќајот. Децата, за да не кажам позитивно, реагираат со тоа што покажаат доста стручно и добро знаење и од областта на јавниот ред и мир и од областта на сообраќајот, но посебно искажа интерес околу криминалистичката техника, односно како се подига траги од лице место, како се фаќа сторителот на извршени кривични дела, значи тоа е оној на некој начин најпокажаниот интерес на децата. Основното училиште 11 октомври 3 години е вклучено во проектот Безбедни училишта. Наставничката Емилија Станојковска истакна дека е задоволна од интересот кој го покажуваат учениците. Децата го посетија Центар за криминалистика. Први има предавање за правата на децата, дали ги знаат правата, дали ги знаат врските на децата, дали децата на нивната годишна возраст подлегнуваат под кривично закон, дали ќе му бидат осудени или не. Потоа посетивме дел од криминалистичката апаратура таму во лабораторија, како се взимаат отпечатоци и се како се пронаоѓаат виновници при кражба, сообраќајна несреќа и така. Потоа посетивме дел од службата центар каде што 192 како делува и се запознаа дека сите граѓани при нивното раѓање се евидентираат и дека не може никој да подлажен позив да даде. Учениците изјавија дека им се допаднала посетата и дека се гледаат во оваа професија. Бевме во криминалистичка и тоа полиција, каде се истражуваат тие отиски. Кога бевме во оделот за криминалистика, таму беше многу интересно и делот од учениците што учат со мене, одлучивме за сега да запишеме за криминалистика. По посетата на СВР Куманово, учениците заедно со представници на полицијата и волонтери од Црвениот крст изведоа показна вежба на градскиот плоштад. Полицајците запираа возачи кои заедно со децата и волонтерите изведуваа вежба за укажување прва помош при сообраќајна незгода. Екипа на територијалната противпожарна единица од Куманово денеска предпладне успеа да спаси 12-годишно девојче да не падне од втор кат од тераса на зграда. Според информациите од дежурната служба, детето било дома само. Кога слушнало тропање на вратата, мислејќи дека станува збор за крадец, исплашено тргнало да скокне од балконот. Откако видело дека е високо, застанало на жиците за сушење и само не можело да се врати. По интервенција на пожарникарите, детето е спасено. Во интервенцијата учествувале четворица пожарникари, информираат од територијалната противпожарна единица. И
Една жена е потешко повредена во пожар, што избувнал вчера вечер во куќа во Куманово. Жената поради сериозноста на повредите е пренесена во клиничкиот центар Мајка Тереза во Скопје. Во пожарот целосно изгорело приземјето на куќата. Од МВР информира дека пожарот избувнал синоќа околу 23 часот и 20 минути. Во Куманово на улица Сава Ковачевиќ во куќа собственост на ЧК. При тоа целосно е опожарено приземјето на куќата. Од пожарот 60 годишната СК се стекнала со тешки телесни повреди, констатирани во медицинскиот центар Куманово. Пошто поради сериозноста на повредите со возило на итна медицинска помош е пренесена во комплекс клиника Мајка Тереза за понатамошно лекување, соопштуваат од МВР. Во Средното економско училиште Перонаков денеска се одржа медиумска лабораторија, која ја организираат Високата школа за новинарство и односи со јавноста и дневниот вестник Нова Македонија. Учениците се информираа за начинот за правење вести и професионалните стандарди. 50-тина средношколци од економското училиште Перонаков денеска учеа како се пишуваат вести, препознаваат манипулации и што е улогата на новинарите во општеството. Александра Теменугова од Високата школа за новинарство и односи со јавноста и новинарот Жарко Василевски од дневниот вестник Нова Македонија ги запознаа учениците со професионалните стандарди на оваа професија. Идејата е повеќекратна. Првата причина е да го представиме медиум, средношколскиот вестник медиум, кој е со цел да регрутираме идни новинари, кои што би биле дел од овие содржини, да ги читаме на нашиот веб портал, medium.mk. А втората, може би и поважна причина, е да се обидеме низ едно вакво интерактивно предавање, да дознаеме малку повеќе, да работиме со младите за принципите врз основа на кои што работат новинарите. На интерактивната работилница учениците вежбаа пишување вести кои потоа ги презентираа пред присутните. Ова е 11-та медиумска лабораторија што ја правиме во различни средни училишта низ Македонија. Не ни е прв пат да дојдеме во Кумановското средно училиште. Секогаш овде има една критична маса млади луѓе кои што низ дискусиите гледаме дека умеат да препознаат манипулации во медиумите, меѓутоа секогаш е добро низ практични примери, денешни насловни страници, вести што денеска ги прочитала, да ги разобличиме вестите позади една медиумска содржина. Учениците истакнаа дека се задоволни од она што го научиле на ова предавање. Таквите обуки кои ги држат професионалци во медиумската писменост се добро дојдени за нас средношколците, затоа што ние всушност имаме предавање за тема новинарство, но практично тоа не го работиме и мислам дека токму овие обуки треба да бидат во поголем број, со што нашите знаење ќе се зголемат. Вакви предавања се корисни за средношколците, бидејќи тука може да научиш многу повеќе за новинарството преку луѓето кои доаѓаат и кои ги држат овие предавања. Така ги дознаваме и нашите права за медиумите, кои се нашите права, дознавме дека никој нема дозвол да не слика без да не праша и тоа да оди јавно. Медиумската лабораторија во рамки на проектот Коалиција за медиумска писменост, при што Високата школа за новинарство и односи со јавноста и дневниот вестник Нова Македонија секој месец посетуваат училишта низ државата, држејќи предавања за новинарството и медиумите. Реализацијата е овозможена со поддршка на Европската унија. Рано утринава во 3 часот и 10 минути на излез од Република Македонија на околу 150 метри од граничен премин Табановце забележан е пожар во товарно моторно возило Рено, управувано од лицето со иницијали МП од Србија, информираат од Министерството за внатрешни работи. Шоферот за време на пауза од возење запалил мала плинска боца, при што се опожарила внатрешноста на кабината, а истиот се самоповредил и се добил со изгореници на дланките. Од екипа на итна медицинска помош, на повредениот му е укажана лекарска помош, пошто е пренесен и задржан за понатамошно лекување во Обшта болница Куманово. Од страна на противпожарна единица, пожарот е изгаснат, информира МВР.
Во организација на Lions Club од Куманово вчера вечер се одржа презентација за превенција од диабетес. На трибината присуствуваа гувернерот и членови на кабинетот на гувернерот на Lions District 132, членови на Ротари Клуб од Куманово и на Сдруженијето на диабетичари, како и граѓани на Куманово. Лајонси се добри луѓе, реализирани луѓе кои сакаа да им помогнат на своите сограѓани, рече гувернерот на Лајонс Дистрикт 132 Михајло Ширговски на синокишната презентација за превенција на диабетесот, организиран од Лајонс Клуб Куманово. Лајонсите, како најголема светска невладина организација, од оваа година почнуваат да работат на тема на подигање на свеста и превенција за борба против најголемата светска пандемија на 21. век, а тоа е диабетесот. Куманово е повторам лајонистички град, овде имаме добри пријатели, прекрасни луѓе, реализирани луѓе кои навистина сакаат да и помогнат на своите сограѓани, и ова е еден од начините на кој ние на најдобар, најорганизиран начин со помош наши пријатели кои се медицински лица во овој случај, ќе се обидеме и вас и на сите оние понатака да придонесеме за подигање на свеста против ова најголема пандемија на 21 век. Покрај оваа презентација, заедно во соработка со членовите на клубот на Сдруженијето за диабетес, од Куманово организираме и проверка на шекер во крвта. Знаеме дека тоа сепак се прави можеби во утрински часови, али добро и вака да се провери за да нели имате подобра слика за тоа што се однесува. Дека превенцијата од диабетес е многу битна, потенцираат и од Сдруженијето на диабетичари од Куманово. Се превенира на тој начин што се прати. Значи треба да се прати обвезен секој човек во било која возраст, еднаш годишно треба да иде да си прави некои проверки. Тука спаѓа обавезно диабетис, тука и многу да не тражи, ќе му кажат кога ќе. Диабетис е, значи, многу честа појава и чим алармира, чим има нека бројка, така, се алармира, односно се призимат мерки. Со диети, со намалување тежина, со поголема физичка активност, тоа се, се превентивни мерки. Да се намали, односно да се регулира, ако веќе га има. Али целта е да се на време открие, да се скрече. Идешко, тоа да го напомен, многу е важно, дека од диабетис, ако се развие, он сам по себе не е опасен, мада го викат тихи убиец. Меѓутоа сам по себе не е опасен додека не се направат некои компликации. А компликации само на брзина ќе ги наброја. Се напаѓа крвни судови, а крвни судови потоа ги оштетуваат срце, мозок, бубрези, очни вид и у најново време многу има гангрени. Сдруженијето на диабетичари во рамките на својата програма за работа последниве десетина години континуирано организира акции за мерење на шекер во крвта, едукативни предавања за подигање на свеста на граѓаните за оваа болест која рапидно расте од година в година, но и рекреативни активности. Според податоците на Сдруженијето, кое постои повеќе од две децении, од 7000 евидентирани членови заболени од диабетес, околу 2000 лица користат инсулинска терапија, а меѓу нив и деца. Во Куманово имаме негде по наша евиденција негде околу 40 деца со тип 1. Значи диабет се дели на тип 1 и тип 2. Тип 1 е оној диабет кај децата што се откриват, значи во порана возраст и веднаш преминуваат на инсулин. Значи без калкулација диабет, ова е диети и други работи. А тип 2 е со возрастна, по возрастна категорија. Јас од моја лична искуство, пошто бев и во републичко здружение активен, најдовме деца, кога делевме една донација, имавме со оние апарачиња пред едно 5-6 години, најмало ја што го среднам, што дојде со мајка да го земе апарачиња, беше во Радовиќ од 2 години само дете. Тоа нема. А иначе имам податоци, пошто се работувавме со клиника педијатрика, има дрколога, докторка Кочо е таму главна за диабет, таа ни векаше дека има дете и одраѓање, значи бебиња по 2-3 месеца се откријат и така. На синокешната презентација во свечената сала во зградата на поранешен комитет, освен гувернерот и членови на кабинетот на гувернерот на Lions District 132 Македонија, присуствуваа и членови на Ротари Клуб од Куманово, како и бројни членови на Сдруженијето за диабетес од Куманово.
Денеска истече рокот за поднесување на годишната даночна пријава. Управата за јавни приходи денеска го продолжи работното време на даночните канцелари, со цел граѓаните да може да ги запазат законските рокови за исполнување на нивната обврска за пријавување на приходите. Во Куманово даночните обврзници своите пријави може да ги поднесат до 18 часот. УЈП информира дека за ненавремено поднесување, односно неподнесување на даночната пријава и за нецелосно пријавени приходи, законот предвидува глоба која се движи од 100 до 200 евра во денарска противредност. Заклучно со 14.3.2018 година во регионалната дирекција на УЈП во Штип, каде припаѓа и Куманово, биле поднесени 69.288 годишни даночни пријави. Куманово денеска беше домаќин на Државното првенство во кошарка за основни училишта. На првенството учествуваа 5 училишта, од кои 2 кумановски. За следната година градоначалникот Максим Димитриевски во своето обраќање откри дека градот ќе аплицира следната година да биде домаќин на мини-олимпијада за основни училишта. Државно првенство во кошарка за основни училишта денеска се одржа во спортската сала на Средното општинско училиште Перонаков, а на кое учество зедоа 5 екипи, меѓу кои и 2 кумановски, на училиштата Кочорацин и Браќа Миладиновци. Организатор на првенството е Општинскиот сојуз на училишен спорт на град Куманово и Федерацијата на училишен спорт, а домаќин е основното училиште Кочорацин. Ова година кошарката кај нас, значи, учествуваат покрај домаќинот, тоа е училиште во Кочорацин. Ќе учествуват и екипите од Радовиш, една екипа од Кавадарци, една екипа од Скопје. Инаку, државните првенства сега се одржуваат по еден нов систем, надпреверика што доаѓаат на државно првенство с четирите најдобри екипи, со тоа што секој регион, тоа е Исток, регион Запад и регион Скопје, дават по една екипа и градот домаќин кој се пријавува. Ова година екипата на Кочорацин и училиштево, значи, уште во месец октомври аплицира да бидат домаќини и со тоа, значи, ни удоволи федерацијата, ни го даде тоа првенство, бидејќи до сега секогаш се покажале како добри и успешни домаќини. Како што велат надлежните, секоја година Куманово е домаќин на некое државно првенство и таквата пракса ќе продолжи со цел да се развива спортот. Овакво државно првенство во кошарка имаше пред 3 години, така да и ова година го одржуваме. 4 екипи учествуваат и тоа една екипа која е од представникот Исток зона, една екипа Запад зона и една екипа Скопје зона. И домаќинот, нормално, која учествува на ова државно првенство, бидејќи не можеме без свој представник на едно државно првенство. Свечеността за отворање на манифестацијата со интонирање на химната на Република Македонија започна во 10 часот и 30 минути, а поздравен говор пред младите кошаркари имаше и градоначалникот на Општина Куманово Максим Димитриевски и председателот на Федерацијата на училишни спортови Александар Туфик Джиоски. Чест и задоволство е да Куманово денеска биде домаќин на еден ваков настан. Од овде сакам да упатам порака дека Куманово оваа година ќе аплицира за следната година да биде домаќин на мини училишните олимписки игри и ги посетуваме да биде тука токму на нашиот ден. Благодарам исто така и за признанието од председателот на федерација што го упати дека Куманово е град на кошаркари. На надпреварот првично од кумановските основни училишта требаше да учествува само Кочорацин, но подоцна се направени напори таквата можност да ја добие и браќа Миладиновци, со оглед дека се првци од општинското и зонско надпреварување. Учениците од основното општинско училиште Браќа Миладиновци и нивните родители утринава протестираа пред почетокот на државното првенство во кошарка, откако како победници на општинските и зонски надпреварувања не добиле можност да бидат дел од државното. Како што вели директорката Марина Манојловска, протестот е организиран од страна на родителите, а таа дала поддршка затоа што секогаш ќе ги штити интересите на учениците и институцијата која ја менаджира.
Со протест на родители и ученици од основното училиште Браќа Миладиновци, утринава започна државното првенство во кошарка за основци како резултат на нивното незадоволство, што иако победници на општинските и зонски надпревари били исфрлени од државното надпреварување. Директорката на училиштето Марина Манојловска вели дека доцна дознала за проблемот, но сепак од Федерацијата на училишни спортови никој не сакал да ја возврати на повиците. Утринава добила повик од родителите да се приклучи на протестот кој се одржа пред спортската сала на Со Перонаков, каде денеска се одржува и турнирот. Она што е потребно и што е најважно, привидите од ваков тип да бидат решавани соодветно и навремено. Затоа што се работи за 23 ученика кои година дена финансирани од собствените родители и со поддршка од нив и од училиштето постигнаа неверојатни резултати. Да бидете првци на општинско и на зонско надпреварување, а со тоа да ви биде оневозможен влезот на државно првенство, претпоставувам дека не е интенција ниту на училишната федерација, а ниту пак на нас како институција. Според Манојловска, ваквите настани демотивирачки влијаат на учениците кои се подготвуваат и во последен момент се сфрлени од ваквото надпреварување и никој нема право да нанесува штета врз децата кои можеби еден ден ќе станат дел од македонската репрезентација и големи таленти. Вчера исто така заедно со професорите дојде и учениците кај мене и беа навистина револтирани заради начинот и односот на училишната федерација кон оваа екипа која, морам да кажам, даде неверојатни резултати. Имавме и две деца кои на терен, на зонско надпреварување, скинаа лигаменти и скршија нога, што значи дека револтот е оправдан и секогаш како менеджер на оваа институција ќе дадам поддршка кога се работи за интерес на родителите и на учениците. По функција, тоа е моја одговорност по закон за основно образование. Но и да не, како човек и како педагог, секогаш ќе дадам поддршка кога се работи за интерес на деца. Може би тоа се некои наши идни кошаркашки репрезентативци, може би се тоа некои наши идни таленти. Немаме право ниту како општество, ниту како институција да им нанесеме штета во однос на мотивација и понатамошно тренирање на кошарка. Протестот утринава го организирала мајка на едно од децата кое требало да учествува на првенството, бидејќи како што вели, трудот на децата е голем како и нивните успеси. Децата толку добро игра, зема прво место и на општинско и на зонско и сега кога се спремија со помош на нас родителите, значи да одат се надпреваруваат, мислам дека во Штип требаше, сите спремни од Комбе ги вратија и им рекоа дека тие нема да одат да се надпреваруваат затоа што место нив ке се надпреварува училиштето Кочо Рацин, затоа што тоа било првак предходната година. Е сега, ако е тоа е првак, зошто на сите овие други школи, на сите други училишта им е дозволено да се надпреваруваат? Значи, првак имаме, нека се надпреваруваат тие и готова. Не, значи, децата толку беа силни, срекни што ќе одат и сигурни беа во себе дека ќе бидат и државни прваци и тоа така им го направија. Значи, едноставно не е фер. Од Федерацијата на училишен спорт денеска сепак го решија проблемот. Половина час пред почетокот на првенството им беше соопштено дека ќе бидат дел од спортскиот настан. Од Федерацијата упатија и извинување до менеджерскиот тим на Браќа Миладиновци. Не требале можеби порано да стапиме во контакт со неа, треба да ни искомуницира. Ова е практика секоја година на нејзиното училиште. Сепак беше исто домаќин на едно државно првенство, каде што државме општинско првенство, првакот немаше можност да отиде понатака. Овие несогласувања ќе ги надминеме, се надевам, и уште еднаш ќе се извиниме на директорката со тоа што нема да повеќе да правиме вакви превиди и веројатно од сега па понатака ќе се знае дека сепак домаќинот оди од ова училиште кој им е заслужен, кој минатата година бил прв на државно првенство и така натаму. Надпреварите сепак започнаа во 11 часот посвеченото отворање, а екипата на Браќа Миладиновци без тренинг прифати да учествува и да ја брани репутацијата на своето училиште. Во продолжение, кратките вести од Македонија.
Председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов вчера имаше своја обраќање откако во собранието беше изгласан законот за употребата на јазиците. Во делот обраќањето председателот рече: „И по својата репресивна содржина и по насилниот начин на кој е донесен, овој закон не е израз на демократијата. Овој закон е израз на тиранијата на парламентарното мнозинство врз мнозинството граѓани на Република Македонија. Мнозинството граѓани никогаш не гласале ниту некогаш би гласале за политичка програма во која е предвиден ваков противуставен, антидржавен и суштински неправеден закон, а неправедниот закон и не заслужува да се нарече закон. Како председател на Република Македонија, јас ова нема да го дозволам, затоа нема да потпишам указ за прогласување на закон кој е донесен на ваков начин.“ Координацијското тело на регулаторните институции за финансиска едукација во Македонија, што го сочинуваат Народната банка на Република Македонија, Министерството за финансии, Агенцијата за супервизија на осигурувањето МАПАС и Комисијата за хартија од вредност, во соработка со Бирото за развој на образованието и Сојузот на микрофинансиски организации, оваа недела ја одбележуваат глобалната недела на парите. Со разни активности одбележувањето ќе продолжи во текот на целиот месец март. Глобалната недела на парите во Организација на Меѓународната организација за финансиска едукација на деца и млади се одржува на светско ниво од 2012 година. Оваа глобална иницијатива ја подигнува свеста кај младите преку учење за тоа како функционираат парите, вклучувајќи го штедењето, вработувањето и предприемаштвото. Секоја година младите луѓе разговараат, читаат и учат за економските и за финансиските системи преку најразлични активности што ги спроведуваат државните институции. Целта на Меѓународната организација за финансиска едукација на деца и млади е да ги поттикне младите да инвестираат во својата иднина, истакнувајќи ја важноста на раната финансиска едукација, со што ќе им се помогне да станат свесни за своите финансиски права, ќе им ја олесни пристапноста до финансиските услуги и ќе ги развие нивните финансиски вештини. Темата за оваа година на глобалната недела на парите е: „Парите имаат значење“, со намера младите луѓе да научат мудро да управуваат со парите што ги поседуваат и да штедат за својата иднина. Законската обврска за заложително поседување на зимска опрема во возилото завршува денеска на 15 март 2018 година, подсетуваат од Автомото Сојузот на Македонија. Обврската произлегува од член 404 од Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата, кој предвидува дека моторните возила и работните машини кога учествуваат во сообраќај на пат надвор од населено место во периодот од 15 ноември до 15 март задолжително треба да поседуваат пропишана зимска опрема. Времето во Куманово денеска беше сончево, а дуваше југозападен ветер. Максималната температура денеска изнесуваше 14 степени, а минималната 4. За утре метеоролозите најавуваат променливо облачно време, а ќе дува југоисточен ветер. Дневната температура ќе достигне до 14 степени, додека утринската ќе се намали до 8 степени Целзиусови. Со информацијата за времето го завршуваме и денешното издание на Дневникот. Имајте убава и пријатна вечер, се гледаме повторно утре во исто време. Од мене, довидување.